За сега нема најава за бесплатно учење на англискиот јазик во детската градинка Павлина Велјанова. Од 2014 година, 10 градинки во Македонија секојдневно ќе го изучуваат англискиот јазик, зашто родителите веќе не мора да издвојуваат дополнителни средства од својот буџет како досега. Во детската градинка Павлина Велјанова за сега тоа нема да се спроведе, информираат од таму. Сите градинки каде ќе започне да не се плаќа за изучување на англиски јазик се од Скопје, со најава дека проектот ќе се прошири и во другите градинки во Македонија. Освен изучување на англиски јазик, новина што се воведе минатата година во Кочанската градинка се часовите по корективна гимнастика, што ке родителите предизвикаа голем интерес, земајќи го во предвид бенефитот од истите за здравјето на детето. Корективната гимнастика се изведува по 1 час во неделата и истата не припаѓа во цената која ја плаќаат родителите за престој во градинка, туку се доплаќа по симболична цена од 80 денари месечно како англискиот јазик. Часови имаат децата од средната и големата група, а ги спроведува стручно лице со завршен факултет по физичка култура, кој им покажува на децата вежби што се важни за правилно развивање и движење на телото.